светските искуства и традиции со скромни средства и можности, но со голема желба, почнаа да се пренесуваат и кај нас. Конкретно во Кочанското училиште Раде Кратовче денес се организира новогодишен базар. Учениците беа многу радосни, доста се потрудија и направија новогодишни божиќни изработки. Исто така имаше и готвени слатки колачиња новогодишни со помош на нивните родители. Ентузијазмот и трудот на учениците и наставниците денес со гости го наполнија училиштето. Задоволна сум од посетеноста, затоа што мислам дека децата, треба да ја цениме нивната креативност, што ја покажаа, и трудот што го вложија. Мислам дека пазарот помина добро. Во организирањето на новогодишниот базар се вклучија сите, па новогодишната атмосфера за кратко ја замени училишната. Целта е така да ги развеселиме пред новогодишните празници и собраните пари, децата сами изразија желба да си купат или новогодишна елка, или пред Нова година да си направат мала детска забава. Освен во Кочани, новогодишен базар ќе се организира и во Пехчево, но тој ќе биде многу поголем и во организација на општината.